Очікувані новинарі, після кого почнемо днешната прес-конференція. Вибрана народна партія има таа чест і поки тоа што доста беше мистериозно дали ќе има предвремени парламентарни избори, нема да има. Во секој случај, многу значи уште три месеци ни не говестува дека ќе има предвремени парламентарни избори, па согласно со таа наша анализа ние и можеме да се похвалиме пред македонската јавност дека сме прва политичка партија што која сме готови со нашата предизборна кампања, односно програма, не кампања, кампања за поправа ќе следува. И можам да кажам дека ВМРО Народна партија овој пат оди на еден специфичен тип на промоција и презентирање на својата политичка програма. Значи, ние нема да пишувам документ, ние ќе имаме само програма која ќе дистрибуираме преку електронските медиуми, односно преку интернет медиуми. Согласно со тоа можам еве да информирам и сите вас новинари, а и сите граѓани кои сакаат да ја видат предизборната програма за ВМРО Народна, дека од денеска практично можат со било каков влез, од кај сакаат, дали преку нашата веб страна на ВМРО Народна партија, дали преку Facebook страната на ВМРО Народна партија или на нашите активисти, или преку директно вклучување на YouTube, значи можат да ја видат предизборната програма на ВМРО Народна партија. Во таа насока тоа е скелетот, меѓутоа многу други идеи, нормално исто така ќе ги даваме во со текот на времето и со нормално ударите или критиките за белешките што ги добиваме за таа програма. Зошто се одлучивме за ваква програма? Се одлучивме за ваков начин на презентација на програмата, затоа што сметаме дека мејнстрим медиумите во Република Македонија не бойкотира Наската политичка партија. Тоа не значи дека е уште еднаш ќе им дадеме на провокација на сите нив, меѓутоа и на сите други политички противници или критичари, дека сме отворени за дебата на нашата програма, значи сме отворени за дуели, прифаќаме дуели однапред, независно од која политичка партија да војдат тие, и секоја критика која сака да ни упати некој во директен дуел, ние ќе прифаќаме со задоволство. Заедно со тоа сакаме да кажеме дека нашата предизборна програма исто така нема многу масовно да ја презентираме на митинзи во Република Македонија од две причини. Прво што сметаме дека времето на митинзите во Македонија на некој начин е истрошено, замрашено. И од втора причина што последните изборни циклуси ни покажува дека собирањето на нашите митинзи им служи на некои политички партии да ги сликаат, да ги снимаат луѓето, па потоа поединечно да одат дома и да им прават дополнителен притисок. Така што овој пат е да им дозволуваме на сите наши симпатизери и глатачи да бидат на некој начин анонимни и не би да бидат заштитени од било каква пресија, од било која страна. Така што главната медиумска кампања овој пат ние имаме намера да ја водиме преку интернет и преку оние медиуми кои ќе не покарат да учествуваме на нивните дебати или на нивните презентации, доколку најдат интерес и провокација во она што ние го зборуваме. И конечно, на крајот сакам да се задржам на основните поенти на таа предизборна програма, која веќе е достапна практично по пат на компјутерите и на интернетот во сите граѓани во овој момент. Значи, таа се темели на три основни столба. Првиот столб е демократијата. Ние сметаме дека демократијата во Република Македонија е на критично ниво. Сметаме дека првата и насушна потреба на македонските граѓани, ако сакаме да одиме напред во сите сфери, е да ја возобновиме вистинската реална демократија во нашата држава. Затоа ние сметаме дека имавме еден период 98-2002 година кога можеме да зборуваме дека Македонија имаше реална демократија. Сметаме дека имаме резултати на тоа поле, кое едноставно било каква анализа не може да ја констатира дека предвремски период беше време кога граѓаните најслободно можеа да зборуваат што сакаат против власта,
a to je jedan od načinika na koji ne se meni demokratija treba jedna država. Zato vam smetam da od ta nasoka nismo i najpublikani, zašto trebamo ljudi da ne vjerovat, neka borbata za demokratijata je realna cel koja mnogo brzo ti ja vratim u Makedoniji. Втората цел на која се темели нашата програма, тоа е брз влез во евроатланската интеграција. И от тук, ви го знаете нашиот слоган, Европа сега, што во себе подразбира НАТО сега и Европа сега, но и тоа прави звучност и поставите само Европа сега. Сакам още еднаш да им кажеме, да им предочиме на македонските граѓани, дека овие предвремени избори мора да го решат овој најголем проблем за македонската држава и за македонските граѓани. Сакам уште еднаш да им посочиме дека 24 години, значи 24 години овој проблем го решаваме на наш начин и очигледно не можеме да го решиме на наш начин. И наистина сите се исправени пред една дилема. Дали ќе добијат власт, влада која уште 4 години ќе им раскажува колку сме ние во право, колку сите други се во криво, меѓу време сите наши соседи ќе одат со забрзани чекори кон евроатланската интеграција. Ние сакаме, не сакаме да создаваме или попадна заплашување да собираме гласови, и да сакаме јасно да ни предочиме на македонските граѓани дека ако Македонија брзо го реши овој проблем со Грција и влеземе во НАТО, почнеме преговори со Европската унија, има големи перспективи пред нас. Ако уште 4 години оставиме да се давиме во оваа жива калба која се наоѓаме на меѓународен план, ние сметаме дека на 4 години Македонија ќе биде во една многу тешка економска, мултиетничка, демографска, демократска и не знам каква се состојба. Затоа, едноставно, сакаме да им упатиме пред предизвик, сакаме да ја тргнеме оваа медиумска хипноза која постои во последните неколку години и секој кој нели е достоен политички маж на политичката сцена, еве јас да речеме, ние излегуваме со тезата за брз компромис и покрај тоа што во овој момент, денеска, тоа повеќе ни губи од рейтингот политички, колку што ни носи. И покрај тоа што, да рече леве, на некој начин сакаат и да не доживеат како нели губитници со една таква теза пред македонската јавност, ние сме спремни да дискутираме со секој онај кој нели ја брани официјалната теза и кој учествува во таа така наречена, како што ние викаме, медиумска хипноза по прашањето на името и сите дополнителни прашања кои произлегуваат по тој разговор, односно договор или компромис. Затоа сметаме дека Ромова народна партија е единствена страна на македонски политички блок кој излегува се на таква радикална теза. Знаеме дека во албанскиот политички капус практично сите политички партии ја имаат таа теза за брз компромис. Меѓутоа, некако македонските политички партии како самите со себе да се тркаат во негативна сфера, како да видиме што подалеку од тоа решение. Ние, еве, одиме по цени на ризик и на паѓање на не знам каков, било каков рейтинг и на помалку гласови, меѓутоа сметаме дека некој треба да му сообщи на македонскиот граѓани дека после 24 години работата не ја била, дека после 24 години ништо не сме направиле, дури и во последните 3 години сме ја влошили со стојбата и дека дефинитивно треба да исчекуваме една. Значи, една столбот на нашата политичка програма покрај демократијата е брз компромис, брз база на последното решение на Мимиц, брзо обликување. Македонските граѓани не смеат да забораваат дека според самитот на Букурешт на НАТО, значи, ако Македонија денеска го реши проблемот со името, значи, не чекаме никаков нов самит. Амбасадорите на НАТО во Брисел се собираат и донесуваат одлука дека Македонија стане членка на НАТО. Мислам дека овој блок не е мал за да го подцениме, не е мала нудата што ни се нуди од страна на меѓународната заедница, и сметаме дека навистина во ова критично време за целиот свет, за ова навистина немирно време за целиот свет, да се играме со безбедност и сигурност на
Ние овој пат со една ваква радикална политика не сакаме да разбудиме и не сакаме да играме на оние гласачи кои се ги води емоцијата. Сакаме да ги разбудиме оние гласачи кои ги води разумот. Сериозно да размислат околу на што зборуваме, затоа што наистина сметаме дека едноставно не гледаме на поведот друго решение во наредните 10 години, ако не пресечеме сега. И конечно на крајот, третиот стоп на нашата програма, тоа е економскиот просперитет, при што ние имаме серија на мерки кои нели можеме наистина и сметаме дека можеме да ја подобриме економијата, значи тоа е едно масовно ослободување на сите процеси во економијата на нашата држава, што ќе почнеме нели со драстично намалување на сите казни во економскиот сектор. Значи, ако имаме таа можност да учествуваме во некаква влада и нашите парламентарни места да им биде потребни за формирање на новата влада, првиот услов ќе биде на првата седница на Македонскиот парламент сите казни за бизнисот и економијата да бидат намалени за 70%. Ние сметаме дека оваа казнена политика го задушува економскиот простор и тоа е најголемата пречка зошто немаме внатрешен економски развој. А да не изборуваме дека имаме една двојна политика, една политика према странските инвеститори, една политика према домашните инвеститори. Затоа во таа насока јас можам да кажам дека ВМРО Народна партија има своја препознатлива економска политика која се темели разбаза на максимално обогатување на стегите внатре во Македонија, максимално отварање на економскиот потенцијал внатре во земјата и конечно повторно доаѓаме да им објасниме што е тоа што македонските граѓани го добијат ако влеземе во Европската унија, односно ако почнеме преговорите. Ние велиме каква и мерка да направиме сами во Македонија. Значи не може да се мери тоа со помошта што во Македонија ќе добие ако влезе во Европската унија. Значи, Хрватска ќе одам да доби 7 милиарди евра за 5 години, Бугарија доби 15 милиарди евра, најверојатно утре Србија ќе добие 10 милиарди евра според големината на нејзината економија. Што и да направиме како внатрешни економски мерки, таа помош што овие наши соседи, други ден Албанија ќе го добие тоа, затоа што и таа веќе не пристигнува. Значи, што и да направиме како едно економски мерки, ние не можеме да заштедиме и да заработиме толку пари, што нашите соседки ги добијат во економски проекти, во патишта, во инфраструктура, во директна помош на бизнисите и сметам дека наистина веќе немаме време за губење. Повторно ќе кажеме и за нашата безбедност, и за нашата економија, доста ни е 24 години да утврдиме дека не можеме да се поместиме по место. Така што, еве, тоа се е кратко поентите на ВМРО Народна партија. Се надеваме дека ќе допрат до што поширок слој на македонски граѓани. Се надеваме дека ќе допрат до што поширок слој на македонски бизнисмени и дека ВМРО Народна партија после изборите ќе го зачува традиционалното место на сите изборни циклуси во Македонија, а тоа е трета политичка партија во македонскиот блок, пета во политичкиот простор на Македонија, меѓутоа многу посврсно, многу посолидно и со многу повеќе чатеници. Благодарам. Во сите 6 изборни единици ги имате пратенички листи? Да, во сите 6 изборни единици, значи во сите 6 изборни единици со по 20 луѓе, застапуваме сегде, исто така можна е да испратиме наши пратеници и во диаспората, иако не е тоа, главно да се уште не е затворено прашање. Колку пратеници очекувате да бидете освоени? Целта на ВМРО Народна партија е 10 пратеници. Врз основа на што е таа анализа? Врз основа на последните избори од 2011 година, кога имавме 29.000 гласачи и кога не фалија само 5.000 гласа за да имаме 5 пратеници. Значи, при што, нели, морам да кажам дека овој пат се надевам дека ќе бидеме присутни, ќе бидеме помасово застапени и мислам дека нашиот глас што одиме со специфична програма, наистина ќе биде сега повеќе до пошироки граѓански слоеви.
Сметам дека со оваа програма што Воморо Народна партија сега ја води, не се подпира само на своите традиционални гласачи, кои во Македонија се на некој начин потврдена бројко 25 до 30 000 гласови. Сметам дека во фактот што водиме сами, овој пат и многу стари веморовци кои порано постојано велеа денеш нешто не сме селата, бе друг кот сме во коалиција, значи овој пат сме сами, значи сме отворени кон нив. И третиот пат сметам дека водиме со оваа либерална политика, водиме кон еден граѓански свој кој, речеме, никош не бил фиксиран со некоја политичка партија, која нели се наоѓа во некој политички центар во Република Македонија и едноставно се труди да ги види програмите на политичките партии, согласно со програмите гласа. А сметам дека такви неопределени граѓани се барем 25-30% во Македонија и токму оваа програма што ја нудиме, сметам дека практично најмногу ќе допре до тие, граѓански слои. Видете ли вие дел од изборните листи и што мислите, мислам, наше мислење, кого ви поддржаве од актуалните кандидати за председател? Значи, она што можеме да окажеме следно е дека Воморо Народна партија, односно јас, во моментот само знаеме дека јас ќе одам во петата изборна единица, другите носители деновите ќе бидат определени. Значи, јас сум во тројка и таму ќе водам главната кампања. Што се однесува до подршка на претседателските избори, ние велиме Воморо Народна партија не учествува во директна кампања за претседателски избори. Значи, ниту повикуваме наши членови, ниту агитираме во наши спотови за претседател, ниту даваме гаранција за некој претседателски кандидат. Меѓутоа, она што можеме да го кажеме дека ако Воморо ДПМНЕ да го избереше Велики Кеневски, ние најверојатно ќе гласавме и ќе го викавме за подршка за него. За Ѓорги Иванов не можеме да гласаме подршка во многу причини. Една од главните причини е што сметаме дека човекот беше исклучително блед во минатите години како претседател на Македонија. И безличен, значи просто не памтиме нешто кој што можеме да го така да ни остане во меморијата. И во таа насока, јас велам, ако некој мене ме праша за кој ќе гласам на претседателските избори, јас лично ќе гласам за господин Пендаровски, затоа што прво од демократски причини сметам дека што и да се случи, на тој начин ќе се збогати демократијата во Македонија. Со оглед на фактот имаме еден друг партиски мотив. Веруваме дека колку повеќе е победата на опозицијскиот кандидат во првиот круг, луѓето за вториот круг повеќе ќе се ослободат и ќе можат да гласаат и за другите опозицијски партии. Тука огледам и партискиот интерес дека во таа насока и ќе можеме да ослободиме што повеќе граѓани да гласаат за нас. Значи, едноставно, кратко, не агитираме, не даваме гаранција, не стоиме за господинот Пендаровски, меѓутоа, ако некој го интересира, јас лично ќе гласам за него. Тоа е нешто што им го кажувам и на луѓето во комитетите. Значи, тие, кога се одат во разговор, со членство, и кажуваат само за Воморо Народна партија, ако некој сака да го чуе нашето мислење, тогаш ќе го кажеме нашето мислење. Можно ли е во вториот круг да не се постигнува цензусот со оглед на тоа дека ДУИ ќе ги повикува албанците да не излегуваат на гласање? Мислам дека тешко дека нема да се постигне цензусот. Мислам дека сепак цензусот ќе се оствари, затоа што реално сметам дека двете политички партии ќе водат остра борба. Значи, таа борба ќе биде, мислам, ветлива и во првиот изборен круг и најверојатно уште поостро ќе биде и во вториот круг. Така што во тој поглед не само за претседателските избори и за парламентарните избори двете сега македонски партии зборуваат дека ќе направат максимум да извлечат се што може да се движи да излезе на избори. Така што тој аспект мислам дека цензурот ќе биде постигнат. Меѓутоа, јас сметам дека за Македонија најдобро ќе биде оној предлог што ние го даваме и мислам дека и се поклопува со некои ставови на политичките партии да се постигне сега, да се постигне пред изборите. А тоа е она што вие се сеќавате, ние дадовме идеја да се направи договор джентлменски меѓу сите политички партии, сите сега да одиме, нели, на претседателски избори, а после изборите да го промениме уставот и да имаме избор на
председател во парламент заедно со подпредседател, затоа што сметам дека тоа ќе задоволи многу партнерски интереси. Сметам дека е ваков джентлменски договор не само што ќе попречи на оваа предизборна кампања, туку сметам дека ќе покаже на максимална зрелост на Македонија и на сите политички партнери во Македонија. Би коалицирали со ВМР да помене да договара за последните? Ете, јас можам да ви кажам дека ВМР Народна партија во овој момент дефинитивно не е венчана со никој, ниту има обласка према никој, ниту пак има ветување према никој. Значи, ВМР Народна партија е слободна политичка партија каде што ние велиме. Нашата цел е што повеќе пратеници и пратеници кои ќе бидат потребни за формирање на новата влада. Така што и велам, ние не поаѓаме од никаков реваншизам, не поаѓаме од никаква зла крв према никој во политичкиот простор. Сме имале зла крв и према СДСМ и према ВМРО да помене, ние наистина целите ни се сосема нешто друго. Нашата коалиција ќе ја правиме наистина согласно со оние цели што пред малку зборував. Значи, тоа е брзо враќање на демократијата во Република Македонија и брзо влегување, односно брзо решавање на проблемите и брзо влезување на Европската унија. Кој ќе има повеќе разбирање за тие наши цели и идеи, тој ќе биде поголем кандидат за правење на коалиција или влегување на таква коалиција. И нормално ние сакаме нови избори да зборуваме само за политика и идеологија. Ако некој се обиде да ја превари темата на оние лични, скандални или не знам прашање што да речеме до сега многу пати биде, тоа е шведе во ова загревање на предизборната кампања е присутно во Македонија, ќе се биде ја правал максимално да ја игнорираме, да го игнорираме тој тон, а ако не, тогаш ќе мораме да возвратиме. Ја мислам дека имаме аргументи из едната и за другата страна, но и тоа наистина не сакаме да одиме со тој стил, сакаме да разговараме за политички прашања, за идеолошки прашања, тука можеме да се бориме колку што сакаме, и сметаме дека македонскиот граѓанин навистина заслужува овој пат да чуе борба на политики и на идеологии. Ви благодарам за присуството и се надевам дека ова изборна кампања се дружи на повеќе.